Благодарам. Почитуван колега Минов, одредени работи ви се точни констатации, но одредени забелешки ваши не се на место. Во овој момент, за жал, настапивте како портпарол на мнозинството. Јас очекував заменик министерката за финансии да излезе, да даде објаснување во однос на моите барања, односно поднесените амандмани. Дека не е така, дека имам објаснато какво е решението за Стојаково, ако го прочитате амандманот, во образложението точно пишува кое решение го предлагам. И дури точно и прецизно е утврдено колку чини реализацијата на тој проект. А јас тоа што го спомнувам за земјоделието, па нема некој во Македонија што нема да се сети дека оваа власт, дека ова мнозинство ветуваше сигурен откуп на земјоделските производи, дека ветуваше гарантен фонд, дека во случај доколку не биде откупена јапонската јаболка.